Започна уредувањето на нови паркинг места во населбата Пребег во Штип, а од утре ќе започнат и активности за асфалтирање на предвидени две улици. Со инвестиција вредна над 2 милиони денари, се работи во инвестиции со цел подобрување на инфраструктурата и во ова населено место. Се работи на уредување на нов паркинг простор, паркинг површина за околу 30-тина возила, како потреба за сите оние кои доаѓаат во непосредните угостителски објекти, но и се од населба Пребег, заради безбедносен ризик кој е пројавен во сообраќајот на овој потек во населба Пребег, одлучивме за уредување на овој паркинг простор. Морам да потенцирам дека освен уредувањето на оваа површина, предвидено е асфалтирање на две улици, тоа е улица Славонска Пожега, која во текот на утрешниот ден ќе започне со работа на истата позиција, и втората улица е улица Баница, исто така во населба Пребег, со што верувам дека значително ќе се подобри тековната постоечката инфраструктура, но и ќе се создаде нова, како што е површината позади пред која што се наоѓаме. Дополнително се работи на поставување на нова водоводна мрежа, со што ќе се реши проблемот со водоснабдувањето, како и слабиот притисок на вода, кој беше честа појава во повисоките делови од Штип, вклучувајќи ја и населбата Пребег. На ваков начин се помага за да се зголеми бројот на инвестиции и проширување на населбата. Следниот период ќе се започне и со поставување на нова водоводна мрежа, која значително ќе овозможи поголем капацитет за проширување на населбата со нови објекти, со нови стамбени единици, со поголем број на жители, така да верувам дека идниот развој на Штип ќе биде помеѓу населбата Пребег, Железничка, Плуждино, што на еден среден рок ќе се реализира со изградба на нови површини на стамбени единици, деловни површини, така да тоа кое што ќе се случува на овој потек на градот е една нова модерна урбанизација, секако и уредување и тековно одржување на постоечката инфраструктура. Освен денешните започнати активности во населбата Пребег, се работи на паркинг позиција, асфалтирање улици во населбата Сењак, а предвидено е да се работи во повеќе населени места во градот.